Ова е Филип. Секогаш е чекор пред сите. Но само во мислите. Има паметен дом. Не е добар во мултитаскинг, а од некаде мора да се почне. За среќа, има кој да го потсети. Тешко ги фаќа роковите. Лесно заборава да јаде, но кујната не заборава на него. Никогаш. Нема време за генералка, затоа има помош во чистењето. Двајцата имаат преќутен договор, секој со своите можности. Филип не знае дали му е ладно или топло. И добро е што тоа не е негова грижа. Температурата се мести сама. Обожава да готви, но така губи осет за време. И често е на чекор до кулинарска катастрофа. За среќа, најчесто ја избегнува. Филип не е добар со детали, но знае да почувствува кога нешто недостасува. Затоа неговите уреди паметат за него. Филип не е добар во мултитаскинг, но неговиот дом е.